Собранието денес го изгласа законот за забрана на нефер трговски практики. Се очекува со оваа законска регулатива да се намалат цените во маркетите преку регулирање на синџирот на снабдување со земјоделски прехрамбени производи. Експертите се оптимисти. Ефектите набрзо ќе се почувствуваат. Јас сметам дека овој закон веднаш и на краток рок ќе даде ефекти, бидејќи со неговото усвојување и донесување во Собранието на Република Северна Македонија, тој ќе стапи на сила и ќе значи воведување на нови правила помеѓу производителите, преработувачите, маркетингот, дистрибуцијата и малопродажбата. Значи, тоа се неколку фази во кои крајниот производ доаѓа до потрошувачите. За сметка на ова, од Организацијата на потрошувачи со друг став. Првите ефекти нема да бидат поскоро од крајот на годината. Целата постапка е задоцната и има дупки за пополнување. Затоа инсистиравме да останат мерките за замрзнување на цените на храната, барем додека законот не го види светлото на денот. Велат од Организацијата на потрошувачи. Во законот се содржани околу 26 нефер трговски практики за спречување на манипулациите, а за прилагодување на компаниите кон понудените решенија е одреден рок од 6 месеци.